Почитувани граѓани, честитки за завршувањето и реализирањето на најголемиот капитален проект во и околу Крива Паланка. Тоа е проектот за изградба на новиот експресен пат од Страцин до Крива Паланка. Денеска сум посебно среќен и горд што го гледаме овој проект завршен и од утре граѓаните ќе може да го користат. Овој регион беше регион кој што беше најмногу запоставен од државата. И тоа вие, граѓаните, најдобро го знаете. Но знаете и како се боревме за реализација на овој проект. Од 2017 година, владата, преку план за поддршка на североистокот и на овој регион, реализираше огромен број на проекти, меѓу кои целосно рехабилитирање и обнова на целата патна инфраструктура од Скопје до Деве Баир. Се реализираа многу проекти за обнова на сите регионални и локални патишта, но во Крива Паланка се инвестираше во секој еден сегмент. Од 2018 година започна и реализацијата токму на овој нов капитален проект за изградба на новиот експресен пат. До крајот на мандатот, преку многу состаноци, преку многу работа, многу труд, енергија, многу координации на сите институции, успеавме да завршиме над 90% од работите на овој значаен проект за граѓаните од целиот регион. Додека ние правевме сѐ да ја забрзаме работата, опозицијската ВМРО-ДПМНЕ во собранието го блокираше и ја блокираше токму изградбата или доизградбата на овој значаен проект за граѓаните. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам на сите оние кои што учествуваа и даваа поддршка од владата, министрите, директорите на јавните претпријатија, градоначалниците, до сите инженери, изведувачи, до сите работници кои што деноноќно работеа токму на реализација на овој значаен проект за граѓаните. Ова е проект кој што ќе влијае токму на економскиот развој на целиот регион, но особено значајно што ќе влијае на економскиот развој на Крива Паланка во секој еден сегмент. Да се радуваме на уште многу нови проекти на целиот овој регион.